И ве сме. Ке се вложиме. А не знам дали во пари се игра. А овој шпил карти кој што го држам е дел од најдобрата стратешка игра во светот, Magic the Gathering, Иво Нешковиќ, мојот пријател и партнер од матура. Заедно со мене Небојша Стаменков и Владимир Трајчевски, представник од Гоблин. Имате многу убав повод зашто сте денеска утринска на Телма, ќе промовираме и друштвени игри, но и пред се честитки за успехот кој што го постигна македонската репрезентација на Светското првенство во Меджик. Добре ни дојдовте, момци. Добре ни дојдовте. Кое место? Топ 16. Значи, од колку земји? Од колку земји? Од 73. Од 73. Браво, секој. 14 сме сигурно, така бевме пред да биде официалното рангирање. Некако, по наши рачуници, би требало сме 10, ама... Или 10, или 14, битно топ 16. Топ 16. Колку напреварувачи генерално вака како 70 да земји меѓу тоа 70 држави пута 4 играчи. Охо, тоа е добро. Вие двајца бевте дел од тимот, останатите двајца Мартин Наник. Мартин Наник и Миро Попов. Така, они беа дел од репрезентацијата Лани што освои топ 32. Супер. Ова го една го продавме нивниот успех, малце плюс, значи... со нивна помош, фала Бог. Здрави, Боже, како ќе биде која година? Ќе бидеме на првото, за некој месец. Следна. Така, па, да, 30-16, толку ќе му дојде. Сега година има светско, за последниве 20 години, мислам, нека има. Да, последниве 20 години се одржува светско. Ние, мислам, дека одржуваме на 15-16 години квалификации за светско. Сега година се играат, сега има нов формат последните 5 години, се играат 3 турнири и еден што е рангиран најдобро во државата за таа година. Миро Попов оваа година беше најдобро рангиран, другите тројца победија на тие квалификациски турнири и заедно представуваат Македонија на светско. Кога му кажав на Марко дека ќе дојдете во Телма, нема појма што е Меджик играта. Сум ги сретнал, да, голем број на мои пријатели, впрочем, бебе, кога бев во средно образование, нешто, аха, ти треба ги прикажеш, да? Да. Значи, знам дека се разменува, дури купува, дури една карта чини, да речеме, да речеме, карикирам 50 евра и така има. Значи, моќта на картата е представа играва. Јас сакам навистина да ми кажете што всушност представува да Magic the Gathering, ако не се. А во меѓувреме ќе ги поканиме и нашите гледачи на 3076677. Имаме почетнички шпилови на карти со кои што може нели да започнат да ја играат оваа игра. Игра, ќе чекаме 3076677. Момци, што впрочем означува оваа игра? Чисто дајте да им објасниме на гледачите. Magic е многу поразлично тоа што луѓето што играат игри се навикнати, значи монопол, карти, се она што не е ефект. Па најмногу спорено со видео игри се тоа што најбитно работа тука е дека ние двајца треба да седеме на иста маса, да се гледаме во очи, да се допираме и да може да играме играта. Значи стратегијата во Magic е на ниво на било кој комплициран компјутерски игри, значи меѓу најкомплексните, најинтересни, длабоки стратешки игри. Секој играч доаѓа со свој шпил карти, спремен од 60 карти. Различни, има многу карти во историјата, има формати како се играме, тоа не е толку битно. Еве на пример, вие што ги држите тие или овие на маса се готов шпил. Секој шпил се прави, секој играч се прави стратегија со својот шпил и проба да го победи противникот, да му го донесе животот до 20 до 0. Тоа е базичниот премис на Magic. Како тоа се прави, многу мислам, многу интересно, има различни финти, има различни стратегии. Мислам игра постои повеќе од 20 години, така дефинитивно не е досадно. Кога започнувате првпат да ја играте? Она почна, значи игра да почна 93-та, во Македонија доаѓа 96-та. Значи пак сме во тука близко, не. Поентата е дека сега веќе почнуваме 2001-та, 96-та, значи ентузијасти што играат играта, а после 2001-та веќе почнуваме официјално. Владимир, вие од почетокот ја играта? Па јас од 96-та играм. Од стартот. Значи сте биле на светско? Сум бил 2-3 пати на светско, да. Добро, не. Лани без скромно, скромно. Да, скромно. Каков е интересот за оваа игра во Македонија? Јас од кога го знам Иво игра, купува карти, продава, препродава, заработува. Да. Екзистира. Интересот се варира. Имале и по 100 играчи, сме имале 20, сме имале 30 и 50, зависи од времето. Проблемот за ваквите игри, општо и за сите игри во Македонија е нашиот стандард. Затоа што оваа игра кошта секаде исто. Е сега цената си е таа, стандардот независно дали е понизок или повисок. Тоа е само најголема проблема, што има секогаш имало голем интерес и доста луѓе играат, пошто оваа е најкомплексната игра од тие стратешки игри и најинтересна. И има најголема поддршка и плюс зависи дека секоја година идат четворица на светско првенство во Македонија. Знаеш што ме интересира бидејќи ги споменав оние факултативни игри кои што ги имаме нели поние седенки по дома и фамилиарни, знаеме да се релаксираме. Дали играта релаксира и знае треба да имаш тука мала креативност за тоа како да го И да, и не. Значи, колку трае да речеме и еден
процес на игра, или колку, како изгледа тоа на преверување? Да се надоврзам на тоа што кажа однос на прашањето. Значи, комплексноста на играта, всушност, ја прави играта интересна. Но не може да се каже дека можеме од чиста релаксација да си играм игра, може ако сакаме, меѓутоа нели не е тоа тоа, не е тоа поентата. За разлика од другите игри кои што ги знаеме од онај релаксирачки тип, не љути се човечи и така натака, ова не е тоа, ова е многу бара... повисоко ниво. Многу работи се опрашање математики, стратегии. Има возрастна граница на која што треба, не знам, или они препорачуваат да почне 13 години чисто ради цртежите, пошто со суштина секоја карта има свој, да, има свој цртеж. После некое време вие не ги меморизирате текстот, значи текстот го знаете преку сликата. Да. И тоа е кој, да, добрите играчи ги знаат сите карти. Од дека како ги гледаш, значи знаеш што прави картата. Ти се развива фотографска меморија, значи не нормално мора да развиеш, мора да знаеш од 1000 до 2-3000 карти на памет треба да ги знаеш. Тоа исто како еден. Колку карти знаеш? Скоро сите да се релевантни. И да, и пред да го вклучиме гледачот, колку различни карактери или карти постојат барем до сега? Постојано излегуваат нови, така? Барем до сега. 3 месеци излегуваат околу 250 на нови. А, тогаш не бројме. Така ово е неколку илјади, со тоа што не мора да се знаат сите во исто време. Турнирските формати прават така да цело време биде интересно и некој ти излегуваат. Да, да не се користат веќе, а нови влегуваат од во игра. Тој плюс што може да користиме ние. Ајде да видиме дали имаме некој кој што игра Magic со нас. Добар ден. Добар ден, поздрав до вас и до гостите. Благодариме, кој е со нас? Ме Сунчица. Како сте, Сунчица, наша редовна гледачка? Да, секако. Освен што читате книги, играте игри? Играме игри, меѓутоа ова сега нешто ми е ново. Прв пат слушам за оваа игра. А дури има и светско првенство, значи феноменално е. Да, светско првенство, прв пат слушам дека постои. Па ме интересира дали има некој списание каде што може да се прочита како се игра оваа игра. Сега ќе да знаеме, да, наскоро. Знаеме, да. Да. Еден шпил, поточно во оваа кутија има два шпила, на карти за почетничко играње на Magic. Ќе ве чекаат во просторите на Пелме. Секој работен ден, да, еден ќе остане за нас, па може да дојдете. Па матери сме, мора се. Јас, Марко и вие да играме, во, па да видиме јас и ти почнеме. Ете, така ви благодарам. Благодарам многу за вниманието. Во продолжение ќе ни дадете одговор каде може да се и односно да се дознаат некои информации за тоа како се игра. Значи, основните правила може и преку нашиот сајт што е goblingames.com.mk. Има промоции, најчесто имаме на шпилови и таму ги имате на видеа, може да ги изгледате, има 5 видеа што ви запознава со основните како правила. Туторијали познати кај младите, така? Списанија нема порано, имаше сега више интернет. Ера веќе нема, све преку YouTube видеа. Би требало за едно 15-20 минути да ги научите основните правила, после тоа сега кој колку сака да вложи. Значи, може игра да играте и кежуал што се вика овако, а може да играте компетитивно да се натпреварувате. Може да се релаксирате, а може и да се натпреварувате. Морав едно прашање пред гледача да го вклучиме. Ова се инсертот светското? Да. Ајде прашај. Од стартот, кога почна да речеме разните карактери на картите, се уште се во игра или да речеме некои се искоренуваат па нови доаѓаат? Како изгледа? Кажам, Иво, дека дел од картите постојат веке... различни формати, никогаш не ги ваат скрос, пошто тоа што им падне вредноста луѓе што имаат карти дома, нема да може да ги користат, тоа не е ок. Тоа што постојат повеќе турнирски формати, има еден што е најпопуларен што се занимава со последните 2 години на карти што се искочени, има еден што е последните 15 и има дури еден што сите карти било кога искочени. Како е расположен играчот, во кој сара се напреварува, како му е колекцијата дома, се бира во кој формат ќе игра. Да. Тоа што на големите турнири кога светско првенство, формати не се дадени и ние точно знаевме во кој формат кој... моравме да играме и со кои карти. Да, и да видиме инсерти баш од светското, не бојше ако не се лажам игра. Не бојше, со кои се напреварувавте? Со кои се земји или репрезентација? Па, не ги знам сите сега поред како беа. Едни од поглавните беа нормално Канада и Америка. Израел. Израел, да, секако. Зошто ги напоменуваме овие три? Значи, во сите три репрезентации има барем по еден, него викаме про плеер или професионален играч, кој што де факто, нашки кажано, заработува од Magic или Magic му плаќа за да игра. Ги напоменавме овие три покрај сето тоа и нормално ради факто бидејќи ги победивме овие репрезентации. Тие се дел од нашиот успех годинашен.
Така да... От кого загубивте? Каде се најдобрите Magic играчи во светот? Како? Каде се најдобрите? Која земја се најдобрите Magic играчи? Несомнено во Америка, тоа не е ради нивното знање или некој друг битен аспект. Току поради популярността на играта, може би? Америчка игра е, значи нивно производство. Американците имаат нормално повеќе средства, време и... Тоа е единствената веројатно причина зошто таму е, да кажам, најигран, најпопуларен. Да, ајде да го вклучиме и следниот, па ќе го продолжиме и разговорот со овие прекрасни професионалци. Ајде, добро утро, добар ден. Добар ден. Со кого имаме чест да разговараме? Владимир Ивановски. Владимир, како сте утрово? Дали сте дел од Magic? Не сум дел, за играта знам подамно 2000 години, ми се слушното, па би сакал да пробам. Еве, ке имате, како за матери, како јазицеци, ке имате еден шпил карти, односно два шпила во ова кутивче, ке ве чекаат во просториите на Тилма, еден подарок од нашите гости. А потоа може да појдете и во Гублин или на нивниот вебсайт, како рековме, goblingames.com.mk и да се здружите со овие момци да играте една-две партии, а верувам дека една-две кој ќе изиграте, потоа нема крај. Така и вам? Да, да. Најзаразно. Влегувате во срцето на играта. Имам уште некој. Ајде, добар ден. Добар ден, Деса од Скопје. Поздрав до вас и до емисијата. Благодариме, Деса. Како сте утрово и вие? Добри сме, добри сме. Еве, нешто ново да научиме. Нешто ново и ние учиме. Јас толку време ја знам играта. Одлично. Да, Деса, може би вие или дел или член некој од вашето семејство ќе се приклучи во играњето на Magic? Па сите ќе играме. Така, добро е, одлично. Да. Може фамилиарна игра да биде? Фамилиарна игра? Има формати за не толку... За луѓе што не ќе долго се такмичат на турнири, има формати што се измислени и официјални за повеќе луѓе да играат одеднашка, поопуштени баш така kitchen table magic овие како да се играат во кутија, да се да. Супер, одлично, одлично. Ми едно кутивче или шпил карти за вас, ќе ве чекаат во просториите на Тилма, важи истото правило, секој работен ден од 12 до 14 часот. Имаме уште некој или да чекаме уште, ајде ќе го чекаме уште еден имаме. Да ви напомнам, значи да играт ира да треба да познавате англиски јазик. Да. Играва се прави во други јазици, но тоа зборуваме за поголемите народи, значи имате на руски, на кинески, за кај нас е на англиски, да, Македон, така, апсолутно. Мора да познавате англискиот јазик. Е сега кај нас кога доаѓаат помали деца, ова им помага па да научат англиски јазик, пошто полесно се учи јазик кој нешто што сакате. Така е. Онака баш, ајде да го вклучиме следниот сеце и ќе го продолжиме разговорот таман да последниот ќе биде. За денес. Добар ден. Добар ден. Поздрав за кого? Вале од Скопје. Вале, како сте? Добри, ве гледаме. Имате прекрасна емисија, со многу добри гости. Благодариме од срце. Благодариме. Играте игри по дома со пријателките? Благодарам. Супер. Еден шпил карти ќе биде и за вас. Се надам дека Magic the Gathering особено звучи интересно бидејќи се игри на светско првенство. Така е. Се надам дека ќе биде привлечна играта и за вас, да можете да играте и релаксирано по дома, но ако сакате и малку по професионално како? Да се надпреварувате. Благодариме што сте со утринска на Тилма. Ме интересира секогаш кога одам во трговски центар Бунјакове, знам дека имате мали турнири секој ден, веројатно по работните обврски, кои како се седнувате, си имате баш онака во текот на денот распоред каде што сакате се релаксирате. Препоставам дека само најважно дека ова се хоби, games продавници, значи така ги викаат, за своето хоби кај што може да се дружите со луѓето, доаѓате опуштено после работа или сега не знам, ако не работите после факултет и се дружите со луѓето што исто имаат хоби како вас. Е сега има турнири што се значи чисто не се компетитивни како овие за светско да веруваат, за само за дружење. Тоа се викаат Friday Night Magic. И во секој петок се има одредени формати на турнири, доаѓате се, дружите со луѓето. Доста од овие играта има помогнат на луѓе да се најдат како пријатели. Што е многу друга една од убавите социјален момент е најбитен во играта. Тоа што играте и сега научите и англиски. Тоа. Си го подобрувате својот англиски, што исто така многу важно. За светско првенство, каква подготовка треба? Колку време предходно се подготвувавте, имавте вакви Friday Nights? И како се аплицира, да речеме, најдобриот го бирате од екипата, па го праќате, се аплицира во самото првенство? Значи, форматите се многу по-комплексни и по-различни. Значи, се оди на база на квалификациони турнири, кои што се малку поголем формат од овие Friday Night casual турнири. На тие квалификациони турнири се одбира, тоест има победник кој што де факто веднаш освојува апликација или учество на светското првенство.
За сега форматот е таков да има еден шампион, кој што на база на своите професионални поени или пропоени е првак во Македонија, а другите тројца членови од репрезентацијата освојуваат преку оваа победа на квалификациите, учество во репрезентацијата и со тоа учество на... Кој е првак на Македонија? Сега е одсутниот Миро Попов, до минатата година беше Владимир и... Па, за наредна ќе видиме. Сега сме четворица во игра, па... Така, ми интересира уште нешто, бидејќи сигурен сум дека и сега се приклучуваат многу од гледачите, кој е критериумот на игра? Освен смее да се конверзира, колку трае, да речеме, една игра или тоа е индивидуално од самите карти кои што се паѓаат, чисто да им појасниме. Стратегија која што мислиш, паѓа да ја играш. Официјални турнирски правила се дека има 50 минути се заврши мечот, се игра мечот во две добиени. Значи best of 3 се вика тој формат, во две добиени кој ќе победи две, тоа е тоа завршува. После тие 50 минути има различни начини како да се одлучи кој е исходот на мечот, ама не би требало да трае повеќе од 51 минути. Има ли жени што играат Magic? Тоа е битна тема во последно време, како секогаш во светот, затоа што има, да, има се повеќе, во Америка има многу, македонки нема. На турнирот мислам дека само Кипар имаше еден женски член, ама тоа не значи ништо, значи за на турнирот треба се квалификува некој, тоа само значи дека женски член не победил, не е дека некој не е инклузивен во самата игра. Во самата игра е многу френдли за сите полови, значи во Америка дават голем аспект на тоа, стратегиите исто така намерно ги прават да не бидат вулгарни, така да е пристапно за сите и играат многу жени, играат од дури играат луѓе кои што имаат некои disabilities, значи имаше пред неколку месеци победи дете кое што не можеше наставно ги држи картите заради некоја парализа, мајка му помагаше, тоа беше дозволено и го победи цел Grand Prix турнир, да. Со 2000 честници. Со 2000 честници, голема награда, не знам колку е долари и така да. А во Македонија има ли жени кои што сакаат да играат Magic? Има, до сега имало и се уште има. Сега помалку се девојки да што играат. Ај, некако жени се јавија сега. Ами баш се јавија сега. Може пресвртот, да. Може пресвртот. Знаете што сега вака ми текна? Може да година на свитко. Бевте партнери за матура и мислам дека партнери треба да се најдете некаде во играва. Иво, дополнителни часови во текот на денот и дај Боже, каде може ке се случува следното првенство, знаете? Во Ница следното. Ау! Таман! Видиш? Супер, да и готово да го имам цела година да научам. Прво беше драго што имавме. Многу често сакам да се среќаваме во утринска антилма, чисто да ги представиме сите оние игри кои што се релаксирање за секој семејство па и за младите членови од Македонија да се приклучат ете кај вас може и во Гоблин, дел од Magic, меѓутоа и да ги некако испрезентираме сите оние. Ова е само од игри да имате колку сага. Знаем. Јас добив неколку и ми требаат генерали од вас и опции како се играат, меѓутоа драго ми е што ја презентиравме Magic денес во студио. Супер. Фала ви многу за гостувањето. До година па и вие да бидете, да. И ти да бидеш на водечки член на тимот. Извини, вака пристрасно. Супер. Фала ви многу. Фала и на нашата публика што секој ден ја прави разликата во ТВ Етерот и гледа утринска на